очи на распишување на локалните избори, гледаме масовни незаконски огласи за вработувања и напредувања само по партиска линија, а за вдомување на кадри на ВМРО-ДПМНЕ. Соња Зашовска, советничка во општина Газибаба од ВМРО-ДПМНЕ, треба да биде унапредена во раководител на Одделение за инспекциски надзор и оценување на квалитетот. Таа е истата инспекторка која го заштити Бојан Христовски од АНБ и неговото незаконско стекнато образование. Валерија Атанасова, советничка на ВМРО-ДПМНЕ во Аеродром, ќе биде унапредена во раководител на сектор за стручно-административни работи. Христина Јовановска, сегашен инспектор, ќе биде поставена за помошник главен инспектор. Јане Николовски, исто така кадар на ДПМНЕ, ќе биде назначен за помошник раководител на сектор за односи со јавност и превод. Само во последните неколку дена распишани се незаконски огласи за вкупно 123 работни места, наводно за образовни асистенти во училишта кои не се трансферирани во ресурсни центри. Бараме итно да се поништат сите овие срамни огласи и незаконски унапредувања. Да се разрешат сите директори кои спровеле незаконска постапка. Да се запрат партиските вработувања и унапредувања.